Кратки најави за денешниот дневник. Охрид забрзано старее. Потребна е поголема социјална инклузија на лицата над 65 години и дом за стари лица. ВМРО ДПМН и коалицијата со изборен митинг во Струга и Вевчани. Кандидатот за советник од СДСМ и коалицијата Јован Крлев најави проект за целосна реконструкција на пешачката патека кај студентишта. Отворена бесплатна телефонска линија на Народниот правобранител за пријавување повреда на избирачкото право. Над 60 лица загинаа во земјотресот со јачина од 6,9 степени по Рихтер на Филипините. Со содржините во дневникот започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Трпе Инвест ви донесува метео на ТВМ. Во Охрид денес превладуваше умерено облачно време со повремени сончеви периоди. Во попладневните и во вечерните часови нестабилно време со врнежи од дожд. Максималната дневна температура изнесуваше 18 степени Целзиусови. Во четврток над источен Медитеран ќе се наоѓа центар на поле на низок воздушен притисок, кој што во централните, јужните и југоисточните предели на Балканот ќе услови поројни врнежи од дожд, а на планините снег. Врнежи од дожд се очекуваат и на британските острови. Истовремено на Централна Европа ќе се наоѓа центар на поле на висок воздушен притисок, кој што во најголем дел од Европа ќе услови стабилно време со сончеви периоди, но и студено со невообичаено ниски температури за овој период од годината. На Балканскиот полуостров утре ќе превладува умерено облачно и нестабилно време со пообилни врнежи од дожд во централните и јужните предели, локално и до 40 литри. На планините се очекуваат врнежи од снег и студено време поради продорот на ладна воздушна маса која што ќе услови невообичаено ниски температури за овој период од годината. Максималните дневни температури ќе се движат во интервал од 8 до 17 степени. Во Македонија во четврток ќе превладува облачно и нестабилно време со пообилни врнежи од дожд. Ќе биде ветровито и студено со пад на температурите. Локално се очекуваат да наврнат и до 50 литри. Над 1200 метри надморска височина со врнежи од снег, каде што се очекуваат да наврнат и до 15 сантиметри снежна покривка. Ќе дува засилен североисточен и северозападен ветер, кој што ќе достигне брзини до 30 км на час. Минималните температури ќе се движат во интервал од -1 до 9 степени, додека пак максималните дневни температури во Македонија утре ќе достигнат од 4 до 14 степени. Во Охрид во четврток ќе превладува облачно и нестабилно време со пообилни врнежи од дожд. Минималната температура од 5 степени, додека пак дневната ќе достигне до 18 степени. Во Охрид во петок ќе превладува облачно и нестабилно време со врнежи од дожд, локално и до 20 литри. Ќе биде ветровито и студено со пад на температурите. Минималната температура од 2 степени, додека пак дневната ќе достигне до 6 степени. Во сабота и недела ќе превладува умерено облачно време со сончеви периоди. Утринската температура од 4, односно 1 степен, додека пак дневната до 11, односно до 14 степени. Гледавте Метео на ТВМ во соработка со Жито Маркети.
Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во беспрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно. Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рока, Унитас. На располагање ви е нашиот архитект, кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од 100 различни дизајни на Swiss Chrono. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Бекамент, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и DeWalt. Кармен Бау Центар на улица Железничка. Во АМ магазинот се складираат голем број производи, кои преку синхронизирана работа на вработените успешно и навремено се дистрибуираат со сопствени возила. Кујната Анабела е веќе добро позната по неодоливиот вкус на домашни готвени јадења, како и кетеринг услуги за секакви настани. Секое утро нека ви започне со вкусните пецива од пекара Тамаро. Тамаро левот стана препознатлив бренд кај потрошувачите. Зеленото пазарче изобилува со разновидни свежи зеленчуци и овошје. За вас, потрошувачите. Месарата Тамаро го има стандардот за најсвежо месо и месни производи. А во рибарницата секогаш може да најдете свежа риба и морски плодови. Располагаме со посебен дел за здрава, органска храна и голем избор на суплементи. Зад успехот на компанијата стои менаџерскиот тим на Тамаро Холдинг, кој со постојани обуки гради тимски успех на целата компанија. Го создадовме најголемиот хипермаркет според вашите потреби, бидејќи Тамаро маркетите се повеќе од маркет. Благодарение на вас, верните и лојални потрошувачи. Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ. Црвен крст Охрид се приклучува на глобалната кампања на Обединетите нации за одбележување на 1 октомври, меѓународниот ден на стари лица. Под мотото Застапување за здраво и инклузивно старање, групата волонтери од програмата за грижа за стари лица Најди време ќе спроведат низа активности. Денеска на пресконференција посочија дека е потребно поголемо вклучување на старите лица на 65 годишна возраст во општествените текови, искористување на нивните капацитети, но истовремено нивна поддршка за поквалитетен живот и обезбедување на дом за стари лица во Охрид. Населението во Охрид и во Македонија забрзано старее. Вкупниот број на население над 65 години во Македонија е нешто на 315.000 жители, додека бројот на новородени се намалува. Во Охрид, според податоците од последниот попис, од вкупно население е 51.428 жители, 10.634 се на возраст над 65 години, или 20%. Во општина Дебрца од 3.719 жители, 1.015 се на возраст над 65 години, или 27%. Овој тренд, дефиниран како старење на популацијата, наметнува зголемена потреба од услуги за постарите лица, пред се здравствени, економски и социјални. Во последните години заприметливи се доста креативни идеи, доста иновативни идеи на активности, на услуги кои што се насочени токму кон оваа популација, се со цел да се подобри нивниот живот после 65-та година. Пример за такви иновативни идеи, да кажеме, и нови идеи и услуги се социјалните услуги кои што се наменети токму за старите лица. Тука спаѓаат услугите помош и нега во домот и личната асистенција,
асистенција на лица со попречености, дневните центри, значи за престој на старите лица, групите за поддршка, групата на стари лица, пример, значи групата на стари лица најди време кој што функционира во рамките на Црвен крст, наменскиот транспорт за стари лица до одредена дестинација, се задоволат потребите на старите лица. Исто така во рамките на Црвен крст на државно ниво функционира иновативната услуга Итно копче, кое што представува еден начин на брза превентивна интервенција на стари лица кои што му е потребна во нивниот дом. Црвен крст Охрид спроведува најразлични услуги за стари лица со цел подостоинствен и квалитетен живот и дава придонес и активно се вклучува во креирање на политики за старите лица во локалната заедница. Денеска со низа активности во едукативниот центар во Велестово под мотото Застапување за здраво и инклузивно старење го одбележа 1 октомври, меѓународниот ден на стари лица. Воедно, програмата за грижа за стари лица најди време при Црвениот крст одбележува 10 годишен јубилеј. Оваа група, која брои 10 оперативци и 20 лица кои се секогаш подготвени да бидат волонтерски ангажирани, дава услуги и се грижи за други стари лица во градот на кои им е потребна помош, вели волонтерот и координатор на групата Љупчо Милковски. Тој порачува дека по 65-та година луѓето не треба да се изолираат од општествените текови, туку напротив, заедницата да го користи нивниот капацитет од знаења, искуства и вештини. Мојата порака која е? Значи да се искористи тој капацитет на старите лица. А што значи тоа? Во таа конгломерат или луѓе, различни, мажи, жени, така натаму, имате различен состав на луѓе, од тешки интелектуалци до луѓе кои имаат разноразни своји способности, почнувајќи од земјоделие. Значи, од работа, од активитет. И, значи, во рамки на таа порака, втора би била, луѓето, според тој капацитет, според регистар, ајде да го речем, треба да се повикуваат, треба да се ангажираат, треба да се консултираат за одредени дневни и стратешки и други активности. Волонтерите од групата за грижа за стари лица при Црвен крст Охрид се надеваат дека за брзо време во градот ќе профункционира и дневниот центар за активно старење. Она за што апелираат и го иницираат долго време е изградба на дом за стари лица. Значи, ние не говориме за дом за стари лица кој што си е во приватен аранжман. Ние говориме за дом за стари лица, за можност за сите стари лица. Знаете. А тоа е под, како ја викаме, државна капа, што законот го дозволува. Законот го решил тоа и подзаконските акти и, значи, таа потреба и за Охрид, и за регионален дел е итекако потребна. Вие мора да ви информирам, знаете, дел на наши семејства и пред години, но и сега, еве, и ден денеска, старите лица ги праќаат во домови, знаете каде? Во Битола, во Неготино, во Скопје и така натаму. Според податоците на Обединетите нации, Македонија ќе доживее брз процес на старење на населението во следните децении. Проекциите предвидуваат дека до 2030 година популацијата над 65 годишна возраст ќе биде двојно поголема од младата популација на возраст од 15 до 24 години. Една од картите на која игра опозицијата СДСМ и ДУИ е барањето на спас во корумпираното судство и обвинителството. Многу е јасно зошто се кријат зад правосудниот систем. Тоа им е последното танго за спас на нивните кариери и шанса да одбегнат одговорност, рече Мицкоски синоќа во Струга. На Македонија и треба коалиција за работа еднина. Од ВМРО ДПМН ги повикаа гласачите да им дадат масовна поддршка.
На овие локални избори Социјалдемократскиот сојуз го очекува уште еден изборен дебакл, порача лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски синоќа пред Стружани. Тој рече лидерот на опозицијската партија Филипче злоупотребувал големата трагедија во Кучани, воено го обвини за ново предавство со така наречени црвени линии со Бугарија. Една од картите на кои игра опозицијата, СДСМ и ДУИ, е барањето на спас во корумпираното судство и обвинителство. Многу е јасно зошто се кријат зад правосудниот систем. Тоа им е последното танго за спас на нивните кариери и шанса да одбегнат одговорност, рече Мицковски. Од месечина се гледа дека последниот бастион на криминалот во државата стана судството и обвинителството, кои ги штитат СДСМ и ДУИ како бели мечки. Нема ниту еден случај во институциите кои што сме го предочиле, обезбедиле со докази, а да заврши со обвинителен акт за било кој поранешен висок функционер. А случај има колку сакате, само недостасува волја. И со оваа корупција, за која што сега зборувам, имам намера посебно да се занимавам после локалните избори. Програмата на ВМРО-ДПМН за следните 4 години ветува многу работа, проекти, инвестиции, визија и идеи за развој и просперитет. Кандидатот за градоначалник на Вевчани, Спасе Кочовски, рече во изминатите 4 години ветил честна работа, која гордо ја оправдал. Нашата визија за Вевчани е поголема од 4 години. Нашата визија за иднината во која младите остануваат тука, во која секој жител се чувствува сигурен, перспективен и достоинствен. Затоа денес повторно ја барам вашата доверба. Не како градоначалник, туку како човек кој ќе оправда таа доверба. Носителот на листата на советници во Струга, Коста Хиохи, се осврна на предизвиците во градот на мостовите. Рече, приоритет во следните години ќе биде решавање на проблемот со водоснабдувањето, депониите и загадениот воздух. Ќе обезбедиме средства за заживување на старата струшка архитектура, а секоја нова градба ќе биде градена според однапред утврден автентичен изглед како што е предвидено со постоечките законски одредби. Исто така, се обврзуваме да се избориме за градба на катни гаражи со преку 300 возила во најфреквентните делови на градот со цел да го решиме проблемот со сообраќајниот хаос. Македонија е уморна од едни политичари кои загрозуваат незината иднина. На овие избори одлучува народот. Заедно продолжуваме со јасна визија и цврста решеност за подобра иднина, велат од ВМРО-ДПМН, од каде ги повикаа гласачите да им дадат масовна поддршка. Пешачката патека од мостот до Горица прва, омиленото место за прошетки и рекреација на Охриѓани и гостите, оштетена и запуштена и неопходна е нејзина реконструкција. Беше кажано на денешната пресконференција на кандидатите за советници од СДСМ и коалицијата за престојните локални избори. Јован Крлев го најави нивниот проект за уредување на патеката и нејзино претварање во функционална зона. Пешачката патека од мостот до Горица прва е место кое го знае секој охриѓанец и турист, но денеска таа изгледа запуштено со оштетена подлога, слабо осветлување и без основна урбана опрема, кажа на денешната пресконференција кандидатот за советник од СДСМ и коалицијата Јован Крлев. Посочи дека време е да се смени таа слика и го најави проектот за ревитализација на пешачката патека. Со задоволство го најавувам проектот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во Охрид за целосна реконструкција на оваа патека. Проект што ќе ја направи оваа траса безбедна, убава и достапна за сите. Во овој проект ќе биде опфатена замена на целосната подлога со нов асфалт или квалитетни плочки, поставување на ново лед осветлување за безбедно движење навечер, поставување на клупи, канти за отпатоци, информативни табли, озеленување и уредување на околината. Исто така ќе се обезбеди и достапност и за лица со попреченост со соодветни рампи. Оваа патека не е само пат, рече Крлев, таа е простор за прошетка, рекреација и дружење. Со нејзино уредување Охрид добива атрактивна и функционална зона. Проектот ќе се реализира брзо
ефективно и транспарентно, без празни ветувања, само со реална работа за подобар Охрид. Охрид заслужува уредни јавни простори, чиста околина, инфраструктура што служи на граѓаните. Крлев ги повика граѓаните на локалните избори да го поддржат тимот на СДСМ Охрид подреден број 5 за конкретни, видливи и корисни проекти. Од денес во канцеларијата на Народниот правобранител почна да функционира бесплатна телефонска линија 0800 54321, на која што граѓаните ќе можат да пријават каква било повреда на нивните права, како за време на одржувањето на кампањата, така и на деновите за одржување на првиот и вториот круг од локалните избори. По пријавите на граѓаните ќе се постапува веднаш, а сите поплаки кои ќе пристигнат по завршувањето на работното време по 16 часот ќе бидат снимени. Народниот правобранител во функција на заштита и остварување на избирачко право на граѓаните ќе постапува во најкраток рок до надлежните органи и до другите институции, со барање да постапуваат брзо и ефикасно во процесот на изборите, со цел да им обезбедат остварување на загарантираното право на граѓаните. Од 12 октомври, Европската Унија ќе започне со постепено воведување на системот ЕЕС за влез и излез. Од 10 април 2026 година, печатите во пасошите целосно ќе бидат заменети со електронски записи. Министерството за внатрешни работи ја информира јавноста дека почнувајќи од 12 октомври 2025 година, Европската Унија ќе започне со постепено воведување на системот ЕЕС за влез и излез, кој ќе биде целосно имплементиран до април 2026 година. Овој нов дигитален систем го заменува досегашното ставање печати во пасошите со електронска евиденција на биометриски податоци, фотографија и отпечатоци од прсти, како и точни записи за датумите на влез и излез. ЕЕС системот се однесува на сите државјани од земји кои не се членки на Европската Унија или Шенген зоната и кои патуваат за краток престој до 90 дена во рамки на 180 дена. Системот ќе биде активен на сите надворешни гранични премини на 29 земји, меѓу кои се Грција, Бугарија, Австрија, Германија, Франција, Италија, Шпанија, Шведска и Швајцарија. Со овој систем Европската Унија има за цел да ја зголеми безбедноста на граѓаните преку подобро откривање на фалсификувани документи и идентитетски измами, да ја подобри борбата против криминалот, тероризмот и нелегалната миграција, да го олесни патувањето преку побрзи и поефикасни гранични проверки, да обезбеди прецизна дигитална евиденција за време траењето на престојот, елиминирајќи можни недоразбирања кои порано настануваа со рачните печати. При првото патување, по воведувањето на системот, патниците ќе поминат низ целосен процес на регистрација кој вклучува фотографирање, скенирање на отпечатоци од прсти и внесување на податоци од пасошот. За да се олесни процедурата, на граничните премини ќе има и пунктови за самопослужување, а можно и предходно предрегистрирање преку мобилни апликации. При следните патувања, контролата ќе биде значително побрза, бидејќи податоците веќе ќе бидат складирани во системот и ќе се врши само нивна проверка. Во периодот од октомври 2025 до април 2026 системот ќе се воведува по фази. Тоа значи дека дел од патниците се уште ќе добиваат печат во пасошите, додека постепено сите гранични премини не преминат на целосна дигитална евиденција. Од 10 април 2026 година печатите во пасошите целосно ќе бидат заменети со електронски записи. Министерството за внатрешни работи апелира до сите граѓани кои планираат патувања во земјите на Шенген зоната да се информираат за новите правила и постапки со цел нивните патувања да бидат навремени, безбедни и без непотребни доцнења. Почитувани гледачи, го завршуваме првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам што не следевте. Пријатно.